Со манифестација на попова шапка на која ќе учествуваат амбасадори, представници на државни институции и од политички партии, ќе се одбележи 15 годишнината од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор. Во пресрет на одбележувањето, дел од опозицијските партии и политичките аналитичари истакнуваат дека во земјава се подпишуваат нови договори, како оној во Пржино, а не се спроведуваат старите. Растиме Марвешене Охрид права. Рамковниот договор е деградиран. При неговото спроведување имаше пазарање од политичките представници албанци, а ова беше на штета на договорот. Но ова не мора да значи дека овој договор не е добар за Македонија. Сметам дека треба да се ревидира. За политичкиот аналитичар Исмет Рамадани, најголема вина има политичката партија која веќе неколку години е на власт. Виновна е партијата која ги представуваше албанците во владата сите овие години од 2002 година па наваму, бидејќи Дујго водеше секретаријатот за спроведување на рамковниот договор и на крај се заклучува дека тој не се реализира. Тогаш тоа е нивна слабост, слабоста на албанската политика. Албанците направија грешки по секој циклус на избори. Кога формирале заедничка влада со македонските политички партии, не ги условиле дека ќе влезат во влада само доколку се реализира рамковниот договор. ДУ и ДПА, како најголеми албански партии, не одговорија на прашањето на ТВ-21 колку се спроведува рамковниот договор и по 15 години од како беше подпишан. Движењето БЕСА смета дека овој договор требало да се спроведе пред 12 години, а виновник за неспроведувањето е ДУИ. Движењето за реформи ДПА оцени дека рамковниот договор е нефункционален, бидејќи според нив имало големи деформации во сите клучни точки. Од унитети смета дека многу точки од рамковниот договор не се спроведени, како употребата на албанскиот јазик, еднаквиот економски и социјален развој. За НДП овој договор не ги исполнува барањата на албанците.